По добивањето на вакцини против коронавирусот во земјите низ светот, најавено е пристигнување на вакцината и во нашата земја. Исто така, по долги шпекулации за исправноста на вакцината, колку истата ќе не заштити или ќе ни наштети, нашата екипа излезе на терен. Од направената анкета помеѓу граѓаните на општина Штип, повозрасните и покрај тоа што не се ставени во приоритетната група на луѓе кои први треба да се вакцинираат, се изјаснија дека би се вакцинирале, но присутен е и стравот. Да, вакцинирам. Ако има, ќе се вакцинираме. Страшно си, не плашам се. Појма неам. Не сам размислувала, ама сигурно нема. Не знам, ако се вакцинираат 50% од населението, и јас. Ако не се не вакцинираат, нема јас да се вакцинирам. Препораките за вакцинација во нашата држава е први да бидат вакцинирани здравствените работници, вработените во војската и полицијата, сите јавни службеници во јавниот транспорт, хронично болните и сите критични групи, согласно мислењето на експертите.